Ljubi, šo čepkaš bez strujata ti? Секој прв кредисимо да платат од 20.000 денари е со 0% камата и со нов подолг рок на враќање, веќе до 45 дена. Кредисимо, пари на време. Гелот Блокмакс локално ја ублажува болката и го намалува воспалението и отокот. Ефикасен при спортски повреди, мускулни и ревматски болки, болки во грбот. Локално до целта со Блокмакс гел. Пред употреба внимателно да се прочита опасството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Слушнавте ли за нашите нови каматни стапки? 4,9% фиксна за првите две години. 5,9% променлива за остатокот на периодот на отплата. Максимален износ на кредитот е 30.000 евра. Со рок на отплата до 95 месеци. Потрошувачки кредит на комерцијална банка. Tinex, секој ден со вас, од сега и онлайн. Посетете ја нашата интернет продавница на e-tinex.mk и купете ги саканите производи со само неколку кликнувања на вашиот компјутер или мобилен телефон. Купувањето никогаш не било побрзо и поедноставно. Tinex, со еден клик до дома. Добар ден! На што се жалите денес? Доктор, последниве неколку дена ме боли десната рака. Ништо страшно, тоа е поради возраста. Ама, докторе, и левата рака е на иста возраст, па не ме боли. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен, за ден без болка. Довери се на Кредисимо. Нова година, нов iPhone. Земи Кредисимо Плюс до 80.000 денари и може да добиеш еден од четирите најнови смартфони. Кредисимо, пари на време. Е, пет сезони вчерашни тераме и никако да го правиме државичеве. Пета сезона, ние новинари во вчерашни око не можеме да склопиме од политичари вешве. Се сменаја и власт и опозиција, ама некои работи не се менаја, останаја ако што не требат да бидат. Зато оваа емисија јас, вашиот кантавтор, уредник, одгледувач на кокошки пејач и така натаму, ќе направиме една ретроспектива да видиме што се не се направи во овие пет години и што се преживеавме ние. Ево, например, да почнеме од тоа младиве што си одет од овде. Па еве, например, само овде кај нас во вчерашни шо лјуѓе, шо кадри извајфме и си фатија туѓи на си одеа. Бегет лјуѓево. Кој Германија, кој Скандинавија, кој вамо, тамо и шо правиме вака се. Да, студио, не недо соговорник за иселувањето. Па решив јас да се иселам од државата и да си направам сам себе си интервју. И однака ме дупите, нели, нон-стоп, па не е битно, последен ден ми е. Добро бе, Кузман, за тебе нели дојде животот? Па не баш, можда мене ме промашил, и однака јас се промашувам, па вали и животот ми има промашено мене. Јеби га, шо не ме промаши ВМРО 10 години? Така, кажи ми, оти не одиш во влада? Па не може цела редакција да сме во влада. Уствари може, ама никој ми нема јавено, ни ми има пишано. Плус, знаете, Јована е таму, а мене Јована ми е слаба точка. И... Во право беше Каракамишева што велеше дека не си селуваме ради пари, туку ради невозвратена љубов. Така, следно прашање, каде ќе замине Кузман и што ќе прави таму? Па, заминувам за Германија да работам во Макдоналдс. Тука пишува, треба да направам шега. Се надевам дека нема да завршиш во Бургер Кинг во Шведска. Да, смешно. Следно што ја те прашам, дали планираш да се вратиш во Македонија? Планирам да се вратам, да, ако отворат овде Макдоналдс. Се зезвам, никој што има да се вратам. Ти благодарам многу. Да, дојди. Држи ова. Земја ова си. Еве, Кузман, шо новинариште беше тоа, Барт. И на таква кариера све да замени тој Германија, Макдоналдс да работе. Баш на шо личи тоа бе, зато ни бегат луѓе ове. Морат да направиме нешто овде да ги задржиме, ама како да ги задржиме, треба сите во администрација да ги напикаме овде. Како живеат?
Да ти кажам право, ми и у нас много тешко. Значи сите мислат дека е много лесно да не работиш ништо, а да взимаш плата, ама не е така. Че ја сакам само да имам работа како секој друг. Добро, ама сепак взимате плата. Да, фала му на Бога, значи и на државата, што ни овозможи, не ухлеби да взимаме редовни приходи. Да, столб на обштеството и буџетот се приватниците. Затоа што мислат тие за новите вработувања и дали го делат истото мислење со јавниот сектор, новија прашања ќе ни одговори Трајче Розески, кој што е собственик на приватна фирма. Господине Трајче, дали е тешко да си приватник? Бе, еве, на мој грб живеат двајца административци и еден пензионер. Ама, вие имате само еден, каде ви се останатите двајца ги загубивте? Не, таман работа да ги изгубам. Семенуваат на 8 сати, ој да заврши, па пензионерот треба на бања да го носи. Да, дали е тешко да се издржи целиот овој товар? Сеа, два пати сум опериран од кила. Ама добро, можеше и потешко да биде. Замисли да треба да носиш некој министер или пратеник. Еве, Силвана Бонева, четворица ја носат. Габарит. Да, ви благодар. Мова. Благодар. Поведете друг пат. Се повеќе луѓе ја прифаќаат оваа реформа на огромно задоволство на јавната администрација. Се очекува до 2029 година ова да биде нормален начин на живење. Ако до тогаш не попушти кревката кичма на приватниците. Овој прилог е 2017 година сниман. Абе, ништо се нема сменето, ништо. Едни ве ги напика во администрација и други ве пикет и плати ве им ги дигнеа горе. Да не знае човек што да рече тоа. Абе, едно дрво бе да не остане Скопје. Овие ги критиковавме, оти многу сечеле дрво, вие джапоарни, ама исто онде расадник, аеродром, тоа све згради ке правеле на расадник. Демек, битно било да се градит. Шио ми га Ѓуро. Се наоѓаме во населбата Гол. Ало, еј, би ти реков да прекинеш дека снимаме. Значи, снимаме во моментот, можеш да застанеш со работа. Се наоѓаме во населбата Голобрдо, каде што се случи немилиот настан. До мене е господинот Блажо, кој што ќе ни објасни што поточно се случи. Добра вечер. Добра вечер. Шо се случи? Одегде знам, ја тука сум бил задревал, разбираш ли ме ти? Остави го воа детто, божем, да пазе тука да све. Оноти млад, кинисал на бензинската пумпа од тамо, цигарили да дргли, шо ги знам шо прават. У тоа време да ти доа тука, тројца, четворица, наседиле го дрвото тука. И дек да доја воа, ја не знам на шо личе тоа да се седе, саде дрво у свет полнок. Па вака, ако продолча, не знам тоа, па паркинг место нема да има, човечца нема да има каја се паркират, бе. Диво, млади, диви, не знам шо да речам. А дали... Ало, еј! Абе, ти реков да престанеш, гледаш дека снимаме, дали си нормален? Ке земам тоа пилата, ке ти изречам сониза, дали си нормален? Дали очекувате некакво решение од владата? Абе, шо владата? Владата не може да нафтаса? Те сузбија го криминало, сузбија корупцијата, сузбија опозицијата. Шо све не сузбија тука, ама зеленило, ако не сузбија, тоа само расте. Па вака, ако дои тие децата, па ќе кажем и за родителите да знаат тука. Имат ли бе родители тие млади у 4 саатот, 3 саатот на полнок на место да спијат све, да доаѓат тука и да садат дрва, да садат зеленило на место за паркирање? Па шо лиша, та луѓе ја е стока ли е? А дали... Абе, што ти кажав ја на тебе? Што ти ка држам? Што ти кажав ја на тебе? Тоа се родителите. Родителите да не ги испуштат децата. Па по-убаво нека си одат деца, нека тука такви бели да прават тука за Република Македонија. Дај микрофонот, толку, ајде. Шо толку? Убо велам јас, едно дрвце не остана. Ама не само дрвата шо е, него и реките ги задагвиме и почвите. А, види се овој прилог огледува. Шишињата, иако изгледаат како отпад, фрлен од многу несовесни граѓани. Или само еден несовесен граѓанин кој сака да е добро хидриран, сепак тие се дел од еко геополитичка акција за притисок кон нашиот јужен сосед. Имено, граѓаните откако увидуат дека статусите на Facebook нема да се доволни за зачувувањето на името, решија на овој начин да направат притисок кон Грција, оставајки месич и на ботол, или по нашки пораки во шишињата, кои потоа ги фрлат во Вардар, кој тече и во горе споменатиот јужен сосед. Затоа можете мирно да спиете. Името и идентитетот и јазикот се сигурни додека има вакви совесни граѓани. Ај, здравство, они тапкат во место. Абе, како не се најде еден стагвам човек да мојде да организират работава, да тргнет работи, бе?
порано оберем наградни игри и му правя на човеци на болниве да им ги тргнат мисливе. Сега... Шест кандидати, а само еден победник. А кој тој едниот преживе? Ако не преживе, во втората сезона ќе се дуплира наградата, се додека не се најде некој преживеан. Ова е единственото правило во новото реално шоу Болнички Survivor. Собравме кандидати кои што ќе треба да го преживеат македонското здравство цели 3 месеци. Здраво, јас сум Ѓоко од Карпош. Сум зависник од адреналин. Јас сум Чили од Кавадарци. Поздрав за гледачите. Здраво, јас сум Душица и тука сум за нови авантури. Јас сум Горан. Мене. Ме удрија. Јас сум тука оти сум болен. Сигурен сум дека ќе тепам 100%. Најголем предизвик ми е само оваа што стенка позади. Сакам да запознавам повеќе луѓе и да се дружиме. Ми немам плави картони. Не сум вработен, имам шечер, а не можам да си дозволам приватно да се лечам. Гласајте за мене. И затоа се пријавив во шоуто, пошто немам пари да идам по авантури, се пријавив овде. Воа ми е единствена шанса да преживеам. Идеме на победа! Виде? Виде, Роки? А? Виде, без раце? Една од дисциплините во кои што надпреварувачите ќе си ги измерат силите е преку ред на рентген, а победник е оној кој прв ќе ја избегне редицата. Јас сум овде службено, конкуренцијата е доста јака и се надевам дека ќе победи најболниот. Надпреварувачите ќе ги вкрстат копијата во познатата игра «Погоди го лекот», каде што ќе тестираат најразлични лекови за да погодат кој лек е, а кој не е фалсификат. Главната награда е ваучер за лекување во една приватна болница во вредност од 10.000 евра. Во една оваа прилика би сакал да ја искористам за да им се заблагодарам на менеджментот на болницата, што го возможи ова шоу, наградата и состојбата во здравството. Со ова го означуваме почетокот на оваа реално шоу Болнички Survivor. Доколку пропуштите некоја епизода, можете да ја гледате во живо во вашата локална болница. И за крај, најболната тема, судството. Значи, нема кој да не опреде. Ајде да почнеме од почеток, што беше помилувањето. Се започна со сосема неочекуваната изјава на првиот човек, кој пред влезот реши да ги помери раскараните, земајќи ја на своите плеки целосната одговорност за развојот на настаните. Сите знаеме каква е ситуацијата во нашата зграда, колку станарите бева поделени помеѓу себе. Сето тоа предизвикува голема нетрпеливост и лош углед на нашата зграда во целиот комшилук. Тоа не е во наш интерес, тоа е во интерес на странските други што се во другиве мала од другиве згради, имаат територијални претензии, сакат да ни се вселат во зградата и на нивниот имотен лист да се пише зградата. Заради да се прекинат ваквата нетрпеливост, јас сам, без консултација со никого, само со сопругата моја, донесов одлука сите што имаат било какви нерасчистени сметки со зградава и тие што не плаќаат за чистачка и овој Благајников што си го догради терасичето и сите други да ги аболицирам и да ги помилувам. Станарите со вчудо невиденост реагираа на одлуката, сметајќи дека таа нема да ѝ донеси добро на зградата и со дилема колку таа наместо да ги спои дополнително ќе ги раздели. Одлуката да се ја повлече одма и оставка да поднесе. Помилување се заслужува. Па тоа си е негова работа како преседател. Навистина не сакам да навлегувам, си го гледам својот живот, мојот животен стил. И шо, ние шо плаќаме и башка пензионери, глупови сме. И оној Ѓори од шести суби од кравење пари за дезинфекција што забиравме за бувашари, тераса се изгради. И експертската јавност се произнесе за решението. Освен еден, сите беа со единствен став дека председателот ги пречекорил овластувањата. Одлуката е кристално чиста. Ова може да го напише само дебил.
она што му представува негово право, тој само го реализира. Делува буквално како да е дрогиран и како да не разбира што навистина се случило. Иако и соседите и експертите побараа тој да ја повлечи одлуката, непоколебливиот председател остана цврст на ставот дека со одлуката ја решил кризата. То дополнително ги предизвика гневот на станарите кои својот револт од влезот го пренесоа на улиците. Оставка! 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 Моментално се наоѓаме на протестот каде што станарите го изразуваат својот револт према председателот на Кујкниот совет. Јас сум легалист и сум све правно да се заврши, ама аболиција за овој човек никако. Лифт не плаќа. Ќерка му на оној секоја вечер со различен доаѓа. Лом го напрема за нинот. Ја да не му го носе в тросетот, кожен догоре. Он не прдјал улаз и не бе да плакал чистачка, мислам, срамото. Нонстоп треси чаршафи од тераса, имам долубува шваби и глувци еден куп кај мене. Ајде оставка! А голем број од станарите од соседните згради, од околните населби се приклучуваат на овој протест, противејќи се на одлуките на председателот на Кујкниот совет. Значи, масивна маса на станари се револтирани од целата ситуација. Се надевам дека подоцна ќе се јавиме со следна репортажа. Помилувањата тука почнаа, ама не завршија. Ги амнестиреа за крвавиот четврток, па го срушија СЕО, па овој избега, па оној се вратиме. Никој не лежит. А ние, уште на почетокот, направивме интервју со една судивка. ТНТ пред судската палата. Денеска со мене е судиката Бисера Сваровска. Госпоѓо Бисера, кажи... Денека, Бисера, како сте? Добри? Здраво! Кај сте бе вие на слава? Ке дојдеме. Добро. Ова ми е внука од Золва, а обвинителка. Кажете? Сакав да ве прашам нешто повеќе околу измените на кривичниот закон. Тетка Бисера тука, чекај малце. Кај Тетка Бисера. Па како си ми ти, добра ли си? Супер, супер. Што ово, како е? Добар е, добар е. Да не те задржам на судот. Ајде, ајде. Ова од Бртучет кафнук. Сега ќе го префрлат сега од апелација судија ќе биде. Кажете? Добро, сакав да прашам во врска со измените на кривичниот законник, нешто повеќе. О, здраво. Здраво. Ајде. Ова од кумот добре, чека да го изберат за врховен судија. Извини, заборавив за што зборевме? Па нормално дека ќе забравате за што зборевме кога цела фамилија сте се учукали у судо. Ама па сега што да правам јас кога сме голема фамилија? И само сакам, јас само сакам да апелирам до сите медиуми и до политички партии да престанат со притисоци и обвинувања за непотизмот во судството. Тоа се само инсинуации за да се наруши кредибилитетот и угледот на македонското правосудство. Добро, јас сакам да прашам со кое лице апелирате пред народ. Абе, не ли ви е срам, на шо личи овоа? Цела фамилија сте заземале судо, друга фамилија заземала здравството, трета фамилија школите ги заземала. Абе, има ли една институција во оваа земја што функционира како што треба? Аман веќе, аман! За состојбите во судството почнаа да се бунат и криминалците. Со еден таков разочаран криминалец разговараше и Лиса Алфета. Да видиме. Педжа Штраф, или Кочо Шутков, кој сакаше да остане анонимен, е навидум обично момче од скопските улици, но тој е криминалец. Има извршено мал број сериозни кражби и поголем број на ситни кражби. Педжа, сите знаеме што мустре. Педжа, ако улови, уловеме. Како што вели и самиот, нема што нема украдено досега. Точаци, зимници, комарници, фрижидери, лаптопи, мобилни телефони, накид, пензии. Долга е листата. Господине Кочо, колку обвинени има против вас? Не мораш да шепкаш. Значи, не мораш да шепкаш. Обиваш врата. И? Па шо ако обивам врата? И одговори ми на прашањето. Значи, против мен има 7 сорочиште се у моментов. Не знам никога ќе видат, да имам најмалце 20 направено. Ама они 7 може да нема ни да открият ни едно тие 20. Тотално е кретенски, аз и со 7 сам. Токму тука започнува голготата на ова младо момче низ лавиринтите на судовите. А за кога ви се закажани рочиштата? Нема рочиште, како да ја нема рочиште. Дреме мене тормозот по судници и не влечат ваму, таму нема. Не може на ред да доема од овие мафијаши, бизнисмени, политичарите, главни се они. Ниф одма, 15 дена рочиште одма го судат. Катастрофа класична. Јас сум запознаена со случајот од Кочо
И нема ништо тука специјално, тој не е, Педжа не е специјален случај, едноставно човекот нема среќа. А еве пробвам да најдам термин. И еве што се случува. Чупето малото свадба, две слави, нова година, ќе земам боловање после. Имаме уште две рочишта од Ојо, уште бањи едни, овде имаме ново рочиште. И вратава не може. И пробај сеја тараба. Да бе, пробај тарава, со их глупостиве што ги измислија порано, се знаеш, крак-крак. Еве, еве еден термин, 21. ноември 2021, тогаш ќе ја закажам. Се мислам, се откажам од работа и да земам нешто нормална работа. Со нас е и комшијата на Педжа, кој што сака да остане исто така анонимен. Он, ако има добар улов, тука части развела музика, фршти, разбираш? Мислам, лопужина, али чесен. Кочо, каде се гледаш за 5 години? Кај да се гледаме како седам као мисер у чекална, у суд, кај да се гледам? Влагам у суд со адвокати да сум на пуцка, со стражарија на пи***ти матери за джаве, шо? Немак некој да искоче да рече, Педжа, ќе си легнеш, бе, тоа направи тоа, тогаш ќе те судиме, ништо од тоа, разбе, ко кретен. Класичен кретен. Држи ова. Држи више, не знам што да направам со врата. А, потворено било. Педжа Штраф или Кочо Шутков вели дека годините му врват, но знае како што вели и самиот, шо е мое ке си дое. Се надева дека работите ке мрднат, дека сета оваа голгота најпоследен убав ден ке има своја завршница. Секој прв кредисимо да платат од 20.000 денари е со 0% камата и со нов подолг рок на враќање, веќе до 45 дена. Кредисимо, пари на време. Гелот Блокмакс локално ја ублажува болката и го намалува воспалението и отокот. Ефикасен при спортски повреди, мускулни и ревматски болки, болки во грбот. Локално до целта со Блокмакс гел. Пред употреба внимателно да се прочита опасството. За индикациите, ризикот од употребата и за насеканите действа на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Тинекс, секој ден со вас, од сега и онлайн. Посетете ја нашата интернет продавница на e-tinex.mk и купете ги саканите производи со само неколку кликнувања на вашиот компјутер или мобилен телефон. Купувањето никогаш не било побрзо и поедноставно. Tinex, со еден клик до дома. Сладко, час лутко. Пробај ги новите Choco Stobi Flips Dark and Chili со наизменица комбинација на чоколаден флипс и луто чили. Витаминка. Ева го Столе, те одличен маски играч. Во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моќно движење. Дали ти има пол погодок? Гол, гол, гол! Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тоа е број 1 во маналото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Две компоненти во една таблета за брзо и силно дејство. Парафен за ден без болка. Довери се на Кредисимо. Нова година, нов iPhone. Земи Кредисимо Плюс до 80.000 денари и може да добиеш еден од четирите најнови смартфони. Кредисимо, пари на време. И полека, полека, шо би рекле колегиве мои, стигнавме на почетокот. Да се надеваме дека барем нешто ќе се смени во нова година. Добро утро и така натаму.